Елена, најнапред срдечно добри дојде во студиото на телевизија Нова. Благодарам на поканата. И навистина се радувам што и покрај сите обврски ја прифати поканата. Што точно прославуваат французите утре, каде ќе се случува свеченоста и како со што ќе настапиш ти на целата оваа свеченост? Знаете, 14 јули тоа е државниот француски празник. Инаку ќе се случува во Македонско село и по покана на неговата екселенција господинот амбасадор Кристијан Тимоније ќе настапам со француската химна Марсејез на тој настан. Инаку тоа е навистина најголемиот празник во Франција. Така, што точно прославуваат? Национален празник, тоа меѓутоа конкретно? Да. Па знаете, тоа е The Bastille Day, значи тоа е денот на Бастилија, каде што Француската република се формира пред толку многу години. И денеска, после неколку различни републики, денеска Франција постои како една од најстарите републики во светот и моментално е по петата република. Инаку тоа значи датира од 1780 година. Елена, нема дилема зашто си одбрала Ница. Кога ќе посакаш скијаш, кога ќе посакаш пливаш, се разладуваш, меѓутоа ако зборуваме од професионален аспект, зошто одлучи твоето образование да го па и кариера, нели, да ги продолжиш токму во Франција и во Ница? Па видете, тоа се знаеше бидејќи јас го изучував францускиот јазик. Инаку имавме голема соработка со Францускиот културен центар и со Француската амбасада преку мои настапи на фестивали во склоп на франкофонијата. Меѓутоа, исто така културата на Франција ме одушевувала секогаш, затоа што едноставно има огромна тоа станува збор за огромна цивилизација, стара цивилизација, а воедно зашто токму во Ница, па видете, знаете дека тој дел од Франција е убав и најатрактивен е така, а за нас соло пеачите исто и многу полезен, затоа што станува збор за една многу убава клима, каде што никогаш не може да биде толку ладно, една медитеранска клима која што е перфектна за еден оперски уметник. Си размислувала некогаш да се вратиш и да бидеш дел од македонската опера и балет? Па видете, јас доколку би имала покана, нормално дека со задоволство би ја прифатила да учествувам во некој од продукциите на Македонската опера и балет во Скопје. Да. Нормално дека јас сум од Македонија и дека за мене тоа би представувало чест. Меѓутоа, нормално дека во однос на моите обврски во Франција и во другите земји да се поклопат работите, па зошто да не. Позади релативно млада си, а позади тебе има една, би рекла, богата кариера. Кои се оние позначајни проекти во кои си учествувала, твои позначајни настапи, а тука јас би ги споминала и оние филмски проекти во кои имаш учествувано? Да, мојата кариера, нормално дека станува збор за оперска кариера, значи настапувам на оперските сцени во продукции од различен карактер. Меѓутоа исто ја градам како концертен солист со повеќе оркестри со кои што имам настапувано. Меѓутоа паралелно на тоа исто така имав можност да настапам во неколку филмови како пеач нормално. И тоа е едно сосема друго искуство затоа што значи, не сте на сцена, не сте директно со публиката, го немате директниот контакт, тоа е сосема некоја друг тип на работа, како што исто и снимав CD, тоа се од различен карактер, меѓутоа богато искуство со кое што многу сум среќна и настапив во филмови како што се Живот за животот на Рахманинов со Жерар Депардиeu и потоа настапив во филм на француска телевизија, продукција на France 2, Le Sanglot des Anges, со
познати актери како што е и оперски пејач Руџеро Ремонди, значи едно од најпознатите баритони во свет. Потоа во однос на оперското искуство, па имам пеено со доста врвни големи уметници, од кои што се инспирирав за моите идни проекти. Се разбира и учев од нивното искуство и секако тоа представува огромна чест да се стои рамо до рамо со афирмирани уметници. Секако. Ти благодарам што одвои време да бидеш дел од вестите на телевизија Нова. Благодарам.